matematičari i informatičari Republike Makedonije, srdečan pozdrav svim učenici i sučesnici na ovaj napred, znači na olimpijadu i na državnom napredu po informatika. Samo da izkažem na благодарност на началникот кој е покровител на целото наречена манифестација на овие превари, значи бидејќи без неговата финансиска и секоја благодарна поддршка не би можеле да ги спроведиме. Многу ми е мило што тоа го правиме од Кратово, од еден град кој што веројатно е најстариот град на Балканот. Ќе ви одмине и поздрав до сите присутни. Ми представа посебна чест и задоволство што Кратово, односно средното општинско училиште Митко Бенчуклицки и основното општинско училиште Клочо Рацин од Кратово, што се домакини новиот ван превари. Посебна благодарност сакам да изразам до Здружението на информатичари на Република Македонија и до нејзиниот председател господин Миле Јованов за изборот што Павна по Кратово да се одржат баш овие два на превари. Секо сигурно дека имало и други понуди. Мислам дека довербата што ја дадовте на Кратово и на нашите две